Тест 7, прашање број 2 и прашање број 4 од втор тематски тест по математика за осмо оделение. Прашањето број 2 гласи: Решение на равенката 5 минус х еднакво на 8 е, и сега нудат повеќе решенија. 3, па минус 3, па 13, па минус 13. Во оваа фаза од изучувањето на темата не би препорачал решавање на равенката. Не барем доколку е тоа равенка поставена во првите четири прашања. Едноставно со размислување можете да дојдете до одговорот. Или ова, уште поедноставно кажано, е равенка од оделенска настава. Како се определува делител? Или едноставно одете со проба. 5 минус 3 не е 8. 5 минус 13 не е 8. 5 минус минус 13 не е 8. Туку 5 минус минус 3. Значи, решението е под Б, исправното решение. 5 минус минус 3, кога имаме минус, тоа во заградата го препишуваме со спротивен знак, а овој знак го изоставуваме. Значи, 5 плус 3 е 8. Решението е под Б. Четврто прашање. Запиши равенка според реченицата. Аглите алфа и бета се суплементи. За да можеме успешно да одговориме на ова прашање, треба да знаеме кои агли беа суплементи. Два агли чиј збир изнесува 180 степени се викаа суплементни агли. Сега едноставно е одговор. Алфа плус бета еднакво на 180 степени. Колку поени се добиваат? За прашањето број 2 5 поени, а за прашањето број 4 се добиваат 6 поени. И двете прашања разгледани. Благодарам на вниманието.